Од образованието е една поинаква слика во модерниот дизајн за студентите од Скопскиот Европски Универзитет. Трет настап во визијата на едината на арт дизајнот во секојдневна употреба. Студентската асоциација АИСЕК ја отвори изложбата насловена како нашето секојдневие утре, на која беше презентиран дел од досегашните победнички решенија од меѓународниот студентски конкурс Electrolux Design Lab. Тие понудија иновативни идеи за производи во домакинствата. Оваа година е отворен за дизајн и за интернет генерацијата, значи студентите треба да дизајнираат производи, односно само да скицираат и да произведат нека приказна за некој производ кој што млади луѓе на возраст од 25 до 35 години може да го користат во своето домакинство. Изложени беа 25 фотографии и скици од најинтересните иновативни дизајни кои победувале на овој конкурс од 2003 до 2007 година. Целта на изложбата е да ги поттикне студентите да размислуваат креативно и да се охрабрат да ги пријават своите идеи за производи за иднината. И во Македонија имаме таленти кои што учествуваат во овој конкурс и постигнуваат значителни резултати. Ова е трет пат откако и студенти од Македонија имаат можност да учествуваат на Design Lab. Имавме една голема чест да присуваме на свеченото отварање, значи на конкурсот објавен од реномираната и најголемата светска фирма во светот, значи за производи за домакинството, та Electrolux. Минатата година имавме полуфиналист, а оваа година, како што на почетокот на отварањето и кажа представникот на Electrolux, најверојатно ќе имаме и човек што е влезен во финалето. Рокот за пријавување на студентските решенија е 30 мај. Покрај парични награди, конкурсот на студентите им овозможува и пракса во некој од глобалните центри во Европа.